Интензивно се превземаат дејствија, се вршат распити на лица и анализи на прибраните докази, велат од обвинителството за текот на постапката за клиниката за онкологија. Бесплатен влез по повод празникот 8 септември во локалитетите и музеите во Охрид. Со претставата „Сергеј е многу глупав“ утре почнува новата сезона на Народен театар Охрид. На Факултетот за туризам и угостителство во Охрид денес и утре се спроведува вториот уписен рок. Слободни места има за 225 студенти. Времето утре променливо облачно со температура до 23 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјус.